Почитувани во рамките на проектот на Сдруженијето Хајат, проект кој што се однесуваше на изградбата на културниот центар Реџеп Тајип Ердоган во Кичево. Денес тука малку ќе поразговараме со главниот архитект, проектант и изведувач на овој навистина специфичен објект кој што треба наскоро да никне на просторот на општина Кичево. Господине Беки, јас најпрво би сакал да ви се заблагодарам што еве одвоивте малку време денес за нас. Ви благодарам. Ке може ли накратко еве како прво прашање да ни кажете предизвик ли е да се направи вакво нешто сега што не е обична куќа, ова ли нешто модерен стил? Апсолутно да, предизвикот не се исклучува во конкретниот случај, бидејќи досегашните работи наши се поиќе наслонети кон модерната архитектура, но со преголемо задоволство, значи лично и за мене конкретно зборувам, ми е стварно задоволство и чест што веќе пак имам прилика да се навратам во ваква работа во која автохтонски, значи се работи со елементи стари, поточно за објекти кои елементи главни се каменот, циглата, дрвото и се враќаме во стара архитектура, поточно во конкретниот случај, значи сме блиску до османлиската архитектура, што стварно значи има доста детали кои ги работиме со љубов. Значи задржани се сите детали што треба да ја прикажат архитектурата. Максимално сум се потрудил, значи да сум блиску до елементот кои стварно со векови уназад, значи се користени во изградба на вакви објекти и нормално не избегнуваме апсолутно ни најмалце од тие три елементи кои што се каменот, значи дрвото кој е потребен елемент во изградбата на вакви видови на објекти и циглата фактички, полната глина, значи тулата од глина, кои што стварно се враќаат во старата архитектура, поточно османлиска, што спомнав и пре. Ќе се потрудам и јас и моите соработници до максимум, значи да направиме нешто најверојатно добро, старо, што сепак ќе има мултифункционалност како објект и ќе биде најверојатно вреднован и од другите личности кои што ќе и имат нарачен на овој проект, па и тие што ќе бидат присутни, што ќе го користат во продолжение. Јас имав за момент на кратко да видам видеото што веќе ги имавте изработено така и навистина да бидам искрен ме бенди она. Значи треба време за да се направи она да се исцрта, значи ова тргна откава си како идеен проект, значи да, идеен проект тргна, па сепак вложувањето на труд, апсолутно направивме некои корекции. Тука се веќе во комбинација со консултации сме со една друга екипа кои се фактички изведувачи на вакви градежни работи, што се работи за камено дрвото и полната цигла, да. Апсолутно, мора мајсторија и во тој смисол, значи професионална си во тој смисол, уш не може било кој да го изработи тој вид на објект, значи со консултација и со нив од нивното досегашно искуство, па и од наша страна како проектанти, ги усогласивме сите елементи потребни, влегувајќи во комбинација на надворешниот изглед на објектот, комбинацијата на камено дрвото и полната цигла или да речам така глинените блокови или цигли со нормално многу се битни отворите, значи приближно, значи барем до 90-95%, ако не 100%. Да. И димензионирање, и димензии на отвориве, како што се врати, прозори, све да се автотонски во смисол на тоа да добиеме изглед како што нами веќе ни е побарено од страна на Сдруженијето на Хајат. Јас имав можност да поразговарам со нив накратко, мислам со представник, тоа беше подпредседателот на Сдруженијето. Накратко ни опиша, меѓутоа ни рече дека главниот архитект тоа ќе ви го каже, бидејќи тој е компетентен да зборува за тоа. Ќе може ли во малце во кратки црти да ни кажете
карактеристики на објектот, што ќе содржи, површина тие работи така. Од страна на Сдруженијето во нивната програма, фактички нивната работа е предвидено и одвоено едно градежно земјиште кое содржува 1050 метри квадратни. Во склоп на ова градежна парцела предвидени се два објекти. Именувано е како културен центар. Во тој културен центар значи содржува два објекти кои ќе бидат со мултифункционална дејност. Значи ќе биде во корист на граѓаните, ќе биде во корист без разлика на здруженија, на сите други што се заинтересирани. Значи ќе има и библиотека, ќе има и овие канцеларии, ќе има и простор за одржување на конференции, на семинари, на све. Значи мултифункционалноста на овие два објекти ќе биде доста солиден. Објективе се во ниво приземје околу 120 до 125 квадрати, се развиват на неколку нивоа. Во секој ниво значи е предвидено тие да имат значи заедничка комуникација со другите спратови, што значи дека мултифункционалноста ќе биде доста солидна на самите објекти. И во продолжение, значи дури и во склоп на градежнава парцела е предвидено, освен внатрешно, ќе може собири и средби да се одржат, значи во склоп на површината што останува како двор, да се одржат некои мали средби и во надворешниот дел од објектите, значи во партерното вредување. Секако дека во склоп на објективе доста значајн е и главниот влез на ова градежна парцела, кој што носи кон објективе, она портата огромна, значи со одредени димензии, која веќе те кани само те привлекува и самите елементи и материјали и градежни што се користени, те привлекува, значи колку и да во момент немаш или имаш време да се доближи, сепак тие елементи те привлекуваат, да, за да дознаеш што конкретно се случува во самиот комплекс. Тука, значи, дури доста труд е вложен и во оградувањето на објектот, кој е исто така со истите градежни елементи, како што е каменот, циглата, глинена и дрвото фактички. Нормално е тоа да не избегнуваме од елементиве што се во самиот објект и во склоп на тоа како тоа да функционира како една целина. Како видна цигла ќе се користи горе-долу, пошто мора да биде идентично? Да, апсолутно тие се на изглед дават како шамотни цигли, тие се со ширина околу 40 до 50 см и дебелина околу 5-6 см. Тие се посебни глинени плочки, фактички ние во секојдневието ги викаме цигли така, но тие се со други димензии. Не е многу битно да се постави циглата, него од друга страна циглата игра доста важна улога во смисол на статичката стабилност на самиот објект. Поврзувањето на каменот со циглата и дрвото, значи тоа е многу битно. Затоа, значи и како изглед се користи, значи така е користено и векови уназад, како што спомнавме и прие во старата архитектура или османлиска архитектура, сега истото ќе се користи и сега, нормално, ќе се прилагоди тоа да се најде, значи приближно на тој елемент што некогаш користат. Иначе се посебни елементи, не се едноставни глинени цигли или блокови, него се посебни елементи. Значи тие што ќе работат треба да имат убаво познавање околу тоа. Мајсториве, поточно фирмата која што колку што знам информација и со кој јас сум се консултирал доста од нивното искуство, значи се доста солидни и доста се професионални во смисла со големо искуство и мислам дека ова ќе биде прекрасно изведено. И од
почетната фаза што е спремање и изготвување на основен проект, па се до реализација на самите објекти како комплекс од културен центар. Тука некаде се запознавме со општите карактеристики на овој објект. Се надевам Мишела дека ќе се видиме на почетокот на поставувањето на камен темелникот на ова ваше ремек дело, би рекол така, бидејќи рековме претходно дека не е обична градба. Значи напред сега може да оди технолошки, меѓутоа да се враќаш назад во нешто што за жал недостасува сега многу. Пред малку ми спомнавте дека имате малце слично искуство и со други објекти во Македонија, па еве додвоиме некој минута и апсолутно, тоа беше случајност и беше моје задоволство, значи моја среќа да видам дел од екипата која што веќе се заангажира од страна на општина Жупа, кај што ја присуствував и на општинава Жупа, која истовремено значи имаше екипа за надзор на извршување на градежни работи и исто така и од проектантиве што беа од страна Министерството за култура во соработка со ТИКА. И стварно ви кажувам дека ми беше чест и задоволство. Значи, со толку љубов се работеше во смисол на професионалност, што стварно за мене остана нешто незаменливо, неспоредливо и можам да ви го кажам и овој момент кога веќе добив понуда за разговор за проектирање на ваков вид на објект со ваков вид на архитектура, со османлиска архитектура. Значи, искрено да ви кажам, не почекав ни 5 минути, него одма кажам да, прифаќам со задоволство и од самиот почеток, значи тоа го прифатив со огромна желба, со огромно предизвик, што рековте вие пре, со огромна љубов за и од моја страна професионална тоа да биде изведено како што треба, па и за инвеститорите, па воопшто за граѓаните во делот кај што ќе се изградат, да бидат презадоволни за нешто што ретко може денеска да се постигне. Само уште така. Моје видување на кратко. Сметате ли дека ова може да биде еден вид круна на вашиот досегашен труд во овој дел? Заради тоа што слично ми го спомна луѓе со кои што разговаравме што треба дрвени дел да ги изработуваат резбити и работи. Значи тие што се вклучени рекоа дека ние работиме долги години, меѓутоа се надеваме дека ова иншалла ќе биде наша круна на целиот досегашен труд. Апсолутно да. Значи се согласувам со тоа што имат кажано веќе луѓето или од страна екипата за изведувачи, па и за мене ќе биде круна. Искрено да ви кажам, значи доста има работа, доста има детали кои што треба и време, треба и внимание доста професионално, но и за мене ќе биде исто така круна со која најверојатно утре сигурен сум дека ќе се гордеам и како проектант, па и ќе ви биде задоволство професионално и доживотно професионално задоволство. Уште колку една кратка информација, значи сева техничка документација значи ја имаме. Се си е онава. Тоа ми беше важно да потенцирам. Јас уште еднаш ви благодарам. Иншалла ќе се видиме на камен темелникот, па можда и порано и така. Иншалла. Океј, благодарам. Благодарам и вам.